Пожарот на планината Готен кај Радовиш сѐ уште е активен и според Центарот за управување со кризи тој се шири во неколку правци и на повеќе места. Денеска, како што соопшти од Центарот, интервенирале и два авиони Ер Трактори на Дирекцијата за заштита и спасување на топожарениот појас, бидејќи непристапниот терен состојбата ја прави доста сложена за локализирање на пожарот, кој речиси 10 дена гори на оваа планина. Интервенирале во шест наврати авионите на Дирекцијата за заштита и спасување. За пожарот што бесне на Готен синоќа повторно заседаваше регионалниот кризен штаб, при што се донесе одлука да се побара повторна интервенција на авионите на дирекцијата сѐ до ставање на пожарот под контрола, но и да се зголеми координацијата на сите инволвирани на терен за поефикасно дејствување. Од Општина Радовиш информира дека денеска на терен се ангажирани 75 лица кои учествуваат во гаснењето на пожарот. Интервенираат вработени на јавното претпријатие Национални шуми, подружница од Радовиш, Штип и Кочани. На терен се биле и околу 15 пожарникари од Радовиш, Струмица и Берово. Дотур на вода се врши и со два трактори до позициите кои се тешко пристапни. Од таа причина авионите на дирекцијата денеска интервенираа според информацијата во неколку наврати, сѐ со цел пожарот кој се шири да биде ставен под контрола. Според информациите, опфатил стотици хектари нискостеблеста шума и прнари, но постои опасност да навлезе во шумскиот предел на планината. Изминативе денови, секојдневно на терен се ангажираат по околу 40-тина лица на овој шумски пожар.